Зошто? Е у право. Кога вика, зашто уопште би седеле Бехтел и НК сега да преговараат со оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ и да променуваат било што? Тоа е точно. Точно е и дека ги имаат 100:0. Она што не го кажува е дека договорот за Бехтел и НК е преточен во законско решение. Закон за стратешки инвеститор се вика тој закон, за изградба на коридор 8 и коридор 10. Он, бидејќи има двотретинско мнозинство, он може законот да го промени. Бидејќи ова е држава, и ако сакаме да бидеме држава, покажуваме државност на тој начин. Или целосно да го укине законот за стратешкиот инвеститор и да донесе нов. И може да не однесе Бехтел, точно е, на арбитража. Ама ако не однесе на арбитража, а оваа влада тврди дека договорот е криминален, тогаш арбитражата ќе пресуди во наша корист. Иако збореше многу гласно, он не може да се повлече од овој договор, затоа што овој договор не е на Бехтел НК, овој договор не е на СДСМ, овој договор не е на ДУИ, не е на ВЛЕН, не е на ВМРО, на Левица, овој коридор е на НАТО коридор. Геостратешки проект. Од значење за НАТО алијансата и САД. Проблемот е во тоа што он, како и за бугарскиот договор, за Преспанскиот договор, Бехтел и попис, во кампањата он ги крена очекувањата многу високо и самиот се стави до ѕид. И многу му е тешко, многу му е мал маневарскиот простор сега да излезе од тука. Ја одговорно ви кажувам дека у тој закон и у тој договор цената на чинење на овие два коридори не е поголема од таа што би била и на јавен тендер.